Во Берово ќе дојде крчкиот владика и ќе сака службата на крчки да ја служи. Е, нема да може. Ова наша црква е градена со пот и крв. И никаква грчка пропаганда нема да може да успее. Е, Бога ми, нема да успее. Ти организира ги твоите луги, беровчани, а јас мојата чета. Па ќе видиме дали ќе успее. Добро. Костадине! Тука сум, Димитрија! Донеси ми го конјок. Беровчани се веќе организирани, дедови. Од утре веќе во Берово нема да има никакво грчко влијание. Остани ми се здрави. Ај се здрави. Ајде. Големо јуначе, ще те дојло. Не, Костадине, татко му беше многу храбар човек, а мајка му честита и умна жена. Добро ги познавав. И Димитрија е во мен. Ќе биде голем јунак. Јунак со лавовско срце. Го штити народов не само од османлиите и бугарштината, туку јави и од грците. Кои сакат да не погрчат. Димитрија! Димитрија, отвори, јас сум! Димитрија! Дедо Лиња! Ајде! Ај, Дела! Дела, влези над! Ајде, буцни овде! Буцни, отворено! Е, така, влекува, влекува, влекува! Добро, каде е Димитрија? Требаше денес да пристигне од Софија. Војводо, Димитрија е во Берово. Говорот беше да биде овде. Што? Но не се случило нешто? Не, ништо. Откако го истеравте владиката, многу турци се изнесобраа во Берово. Па мислев не е посигурно да не доаѓа во манастиров. Најсигурен ќе е да е со нас, четот. Додим? Ајде, војводо, по мене. Кај нас е.
E, daskale, daskale, čovjek ne može da te najde, bre. Kako si? E, blagodaram. Dobro, kako si mi ti? Dobro. Jeste vidio? A, sasa? O, zdravo, Panku. Dobro, dojde. A, dobro, dojde. Ajde, bujrom sedim. Ajde, povedi. Donesi po jedno rakijeće da se napije. Vjetnoš, vjetnoš, gdje donesam. Ajde. Bebe, vjetnoš. Kažu je da ste. I loši Arno je da vidi. Ha, be, za lošo to znam, ama. Ima li nešto Arno? Sve si izmešalo, Dedilio, što ne znam što je Arno, a što lošo. Ševčenko, Taras Ševčenko, tvrdi deka se ušte jedinstveno može da se dejstvuje samo sa iznenadni upadi na četite. A ono i Kalbnikov, što ga donesem za taman. Mi se vidi deka je pohrabar, se soglasi za ostane. Spolajmo na Boga. Koga počnuvame? Pred da počnem, treba da molčim. Razbiram. Se sobira Asker ovde oberalo. Ajde, povedite se. Ajde da mi pisnete, majte. Ajde. Na zdravi. Ajde, na zdravi. Ajde, na zdravi. Zdravi i živi. Polavi. Ajde. Ti pa se, ja ki vi donesam nešto da se kasnite. Ne, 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 ne. Kako ne? Ne sam toliko glavim, bre, preto se svetno me pomina pored vaše do trlu i tamo se nalukao mleko. O, koga bilo to? Ako, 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 ovo je ono. Znajte što ste mi prigotvila, kaži, kaži, pa. Donesi go zelniko. Ajde, ajde, zapno, a ja se ti odam do trlata. A vi je robotete? A za vas nije to. Gledajte to da bide što može pobrgu. Zašto ovoj kučeški život poveće ne se trpi. Ki bide, Panko. Ajde, se vidim sa zdravije. Sa zdravije, Panko. Ajde, će se vidim. Ajde, sa zdravije. Sa zdravije, čuvaj se. Daskali, ti znaješ da je kad Carevo selo ga oslobodih? Znam, mi kaže Rusnjaci. Treba da vidim je pretpazljivi i lukavi daskali. Едно мисли волкот, а друго овчарот. Добро рече Панко за Востанијот. Не може повеќе да се издржи. Дедуљо, само не смееме да ја повториме грешката од Разловци. Мораме да спасиме се што може да се спаси. Зато обостанијето ќе окренеме во Кресненската клисора, нема малечевијата. Веќе ги собравме четниците во Кресна и го одредивме денот за почеток на обостанијето. 4-5 октомври в зори. А биде не ова нека уидрно? Не. Е. Погледни и сам ќе се увериш дека Кресна не е погодна. Даскал, јас во тоа не се разбирам. Знам само едно, дека Царево село го ослободивме. Малешевијата е подготвена за востание. Јас со моите луѓе почнав тука и тука ќе остане. Не така, Дедуљо. Дедуљо, сега ние ќе напишеме наши правила македонски. Ќе создадеме устав на востаничкиот комитет по кој ќе го водиме востанието за ослободување на Македонија. За создавање на слободна македонска држава. Јас реков, даскале, на овој народ не му треба политика. Нему му е потребна слобода. А кој ќе го прави тој устав? Јас. Ти? Да. Е, Господ на помош. Хајде, нека ти не работат само... Не верувам многу, даскале. Верувај. Да не видиме пак измамени. Востанијето беше објавено на 5. октомври 1878 година в зори.
Суединетите македонски чети под раководството на Димитар Поп Георгиев Деровски и Стојан Карастојлов и други извршиле напад на Кресненските Анови, каде што била стационирана една поголема турска воена единица. Во исто време, востанали селаните од блиските села. Во овој прв напад учествувале околу 400 востаници. Бојот продолжил и на 6 октомври и траел 18 часа. Завршил со победа на востаниците, биле заробени 119 турски војници и 20 офицери. Ова востание е познато како Македонско востание. Добар ден. Здраво, здраво. Даскале, ги разгледавте ли правилата од уставот? Јас сум ги читав, член по член. Добре. Што ќе речете народот сам да си го каже своето мислење? Луѓе, ова не е играчка. Од ова зависи нашата иднина. Така е. Ај. Види, војводо. Направивме секако што пишува во уставот. Така. Избравме селски капетан, поставивме стража, собравме храна, болница, се, баш се. Одлично сте направили. И ве молам, придржувајте се по напишаното. А ме интересира, како гледате на целото од нашето востание за создавање наша македонска држава? А може ли да има нешто друго, војводо? Уставот пишува се. Целото го прифати уставот. Кој стави мур, кој подпис, да ти го дадеме ли? Чувајте го за вас и придржувајте се по напишаното. Дели или јас ќе појдем во другите села? Само чувајте се. Не ни се душмани само османлиите. Знаете што му направија на војводата Стојан? Се извлекува мамичето нивно. Ќе ги најдам и под дрво и под камен да се. Само да помине зимава за напролет. Со Божи име, напролет ќе окренеме целиот народ во Македонија. Ако даде Господ. Ќе даде.